Централен дневник во 20 часот и во ова издание со новите информации. По најавата за настаните на денот започнуваме веднаш. Лидерите на политичките партии не постигнаа договор во Брисел. Отпочнатите градби на новите производствени фабрики, јасен доказ дека на пазарот на трудот ќе се бара работна рака повеќе. Велес по 52-ти пат се поклонува пред големиот Рацин. Лидерите на четирите македонски политички партии, Никола Груевски, Зоран Заев, Али Ахмети и Менду Хтачи, на вчерашната 12-часовна средба со Еврокомесарот за соседна политика и проширување Јоханес Хам во Брисел, не постигнаа конечен договор. 12-часовните преговори во Брисел за надминување на политичката криза завршија без конечен договор. На средбата присуствуваа четворицата политички лидери и еврокомесарот за проширување Јоханес Хан. Во соопштението на портпоролката на Европската комисија Маја Коцијанчик е наведено дека на состанокот се воделе отворени и детални разговори, но ниту тоа не довело до конечен договор. Европската унија ги повикува сите страни во интерес на својата земја и незините граѓани да се најде траен политички компромис без одложување и да се излезе со конкретни предлози за оваа цел за дефинирање на веќе постигнатиот договор во Скопје на 2 јуни. Определбата за реформи содржани во него, на која се посветени сите партиски лидери, мора да се спроведе како итно прашање. Ова е од суштинско значење за земјата да направи било каков напредок на патот кон евроатланските интеграции. Европската комисија сега ќе разгледа како да придонесе најдобро за политичкиот процес во земјата и останува подготвена да ги олесни дискусиите, се вели во соопштението. По неуспешните преговори во Брисел, премиерот Никола Груевски истакна дека опозицијскиот лидер не присуствувал таму за да се договори. Целта на Заев е да живееме во Македонија сите како заложници негови, цела држава, 2 милиони луѓе, чекајќи да се разреши некаква криза. Да почне да тоне економијата, избори да нема. Затоа што ќе ги изгуби изборите, тој тоа го знае, истакна премиерот Груевски. Човекот се плаши од избори. Тој знае дека на наредните избори ќе доживее тешко фијаско. Дека ќе ги доживее најголемиот пораз на СДСМ до сега во неговата историја. Ни договор сака да постигне, ни избори да има. Тоа е целиот проблем со него. Тој и атмосферата која што ја градеше во преходните денови, укажуваше дека не сака да постигне договор. Брифинците што ги пуштаа во преходните делови, интервјуата што ги дава, укажуваа дека ќе оди на таква варијанта да не дојде до договор. Затоа што ако дојде до договор, човеков треба да се појави на избори. Треба пред народ да се појави. И ќе изгуби со најголем пораз во историјата на СДСМ. На средбата присуствуваа и европратеникот и известувач за Македонија Иво Вајгл, шефот на делегацијата на Европската унија во Македонија, а Иво Орав, амбасадорот на Соединетите Американски држави во Македонија Джес Бейли и генералниот секретар на Европската служба за надворешни активности, односно дипломатската служба на ЕУ Алан Лероа. Во соседните индустријски зони досега отворени се 13.000 работни места. Преку проектот Македонија вработува, своето екзистенционално прашање го решиле околу 1500 лица. Повеќе во прилогот што следува. Се менува социјалната слика на Македонија. Невработеноста тргна во надолна линија. Експертите сметаат, ова е само предзнак, но она што допрва следува. Отпочнатите градби на новите производствени фабрики се јасен доказ дека на пазарот на труд ќе се бара работна рака повеќе.
ќе дојде до зголемување на навработени, односно новите фабрики ќе бараат нови работници, ќе се отворат нови работни места, ќе има нови вработувања. Драстично ќе ни дојде до намалување на невработеноста, што секако ќе влијае како на државно ниво, на подобрување на економската состојба, така и на локално ниво. Бројките се нерелевантен доказ дека владината политика за привлекување на странски инвестиции е успешна. Во Вардарскиот регион работат или се подготвуваат да почнат со работа неколку странски гиганти. Drexel Mayer повлече нога, Стигна Маркарт, а по него се очекува Јапони и многу други. Јас сепак би го чувал тоа уште малку во додека не се завршат преговорите у владата на Република Македонија на начинот за инвестирање и така натаму, ќе им биде задоволство ако имаме прилика се до тоа да заврши позитивно и да заедно го објавиме како минатиот пат што го објавивме маркат. И покрај наметнатата политичка криза, оваа влада успева да ја одржи економијата стабилна. Ако на тоа се додадат и новите мерки за самовработување, но и реализацијата на проектот Македонија вработува, реални се очекувањата во следните квартали. Процентот на невработеност кој во моментов е на најниско ниво и изнесува 27,3% и понатаму да се намалува. Продолжува на позитивна тенденција да секој квартал невработеността се намалува во услови кога во Европа во сите земји та има обратни движења. Според статистиката во слободните индустријски зони, досега се отворени 13.000 работни места. Преку проектот Македонија вработува, за скоро два месеци, своето екзистенционално прашање го решили околу 1500 лица. Добар дел од нив се лица постари од 58 години. Велес по 52 пат му се поклонува на големиот Рацин. Според најновиот извештај глобални економски перспективи на Светска банка, Македонија е со најголем раст на економијата од земјите во регионот. Тренд на покачување на македонската економија се предвидува и во наредните две години. Повеќе од прилогот на колешката Емилија Ничовска. Македонската економија годинава ќе оствари раст од 3,5% според проценките од Светска банка. Растот ќе продолжи во следната година со 3,8, односно 4% во 2017 година. Ова стојва на новиот извештај глобални економски перспективи, според кој македонската економија ќе има најголем раст од земјите во регионот. Веднаш по Македонија се Албанија, Босна и Херцеговина, Бугарија, Косово, Црна Гора и Хрватска. Единствена земја на која и се предвидува пат на економијата е Србија. Според истражувањата, Македонија во изминатите години покажала подобри економски перформанси од соседите, најмногу поради директните странски инвестиции во слободните економски зони и стимулациите од државата. Банкарските системи на сите земји во регионот, вклучувајќи ја и Македонија, остануваат ранливи на можните негативни влијанија од грчките банки, кои имаат удел во банките во балканските земји. Речи се во сите земји од регионот, ниските цени на нафтата придонесува и за намалување на стапката на инфлација. Денеска председателот на владата на Република Македонија Никола Груевски присуствуваше на 36-та годишна сесија на форумот Кран Монтана во Брисел. Дебатата на форумот беше на тема Југоисточна Европа, Западниот Балкан и Европската Унија. Што со регионалната стабилност? Стратешка цел на Македонија е да стане полноправна земја членка на Европската Унија и НАТО. Тоа е во интерес на сите граѓани и ќе доведе до подобра иднина, економски раст и развој, како и заекнување на мирот и стабилноста на земјата и на целиот регион, потенцира Груевски во својот говор. Продолжуваме да работиме напорно на успешната хармонизација за применување на европските стандарди и критериуми за доброто на нашите граѓани. Европската Унија, Соединетите Американски држави и другите наши меѓународни партнери имаат голем придонес во процесот на интеграција и членство на Република Македонија во Европската Унија и НАТО. Македонија не го смета овој ангажман како хендикеп, туку како поттик за нашето интегрирање во Европската Унија и НАТО. Република Македонија се соочува со политичка криза. Политичкото раководство на земјава инвестира во надминување преку диалог. Велес по 52 пат му се поклонува на големиот Рацин.
Македонија е на главната трансферзала на мигрантите од Блискиот Исток. Напливот на мигранти во земјава за 5 месеци 4 пати е зголемен. И покрај зголемениот број на кривични пријави за криумчарење мигранти, овој бизнис не престанува. Министерството за внатрешни работи максимално ги вложува своите капацитети за справување со овој проблем. Напливот на мигранти во земјава за 5 месеци 4 пати е зголемен. Ова и трагичните настани кога бегалци беа прегазени од воз наметнаа донесување на посоодветни прописи. До владата се предложени измени и дополнување на законот за азил, а со нивно усвојување ќе биде поедноставен начинот на третирање на мигрантите. Мигрантите, бегајки од воените жаришта во земјава, се судруваат со нелегални превезувачи. Според министерот за внатрешни работи Митко Чавков, ова е глобален проблем. Министерството за внатрешни работи максимално ги вложувало своите капацитети за справување со овој проблем, но сите заедно сме свесни за неговите димензии. Знаеме дека не станува збор за некое локално, нити пак регионално прашање. Напротив, проблемот представува глобален предизвик и само доколку го бараме решението на глобално ниво, може да очекуваме посериозен резултат. И покрај зголемениот број на кривични пријави за криумчарење мигранти, овој бизнис не стивнува. Според министерот Чавков, поединци и групи дури и ги напаѓаат мигрантите. Сепак, активисти од невладините организации, поединци, како и Црвениот крст на Република Македонија, се вклучија во олеснување на голготата на мигрантите, пружајќи им помош. Мобилен тим од Скопје укажува помош на мигрантите каде што ќе ги сретне. Освен медицинска помош, овој мобилен тим ги снабдува мигрантите и со вода и храна. Ние покриваме од Скопје до патарината на Неготино. Состојбата во Македонија е фрапантна, има преку 300-400 бегалци во дадени 5-6 часа, што значи дека околу 3000 мигранти, според информација од полиција, поминуваат дневно низ Македонија. Многу од нив се повредени, на многу им треба помош. Мигрантите се движат по железничките пруги, но и по патиштата. Во последно време, тие патуваат со велосипеди. Најчести повреди имаат на нозете, а во последно време и изгореници од сонцето. Планирано е во иднина да се формираат уште два мобилни тима кои што ќе патролираат од Скопје до Гевгелија, како и во регионот на Куманово. 6 дена пешачевме од Гевгелија, има и деца со нас. Во Македонија луѓето не задеваат, некои ни помагаат со вода и храна, но преуморни сме. Општинската организација на Црвен крст има задача да дава логистичка поддршка. Имаме доволен број на волонтери, меѓутоа верувам дека и на апел на организацијата на Црвен крст и луѓе кои што досега не биле волонтери за оваква хумана активност, за оваков хуман гест, дека ќе се доброволно ќе се пријават. Мигрантите не сакаат да се враќаат во земјите од каде што бегаат. Нивната цел се западноевропските земји, каде се надеваат на подобар живот. Утро во Министерството за внатрешни работи во полициска акција во Ваксинце откри група од стотина мигранти. Дел од нив биле сместени во куќите во селото. Полицијата уапси неколку жители од селото кои што се осомничени за криумчарење мигранти. Средношколците денеска го полагаа првиот екстерен испит од државната матура. Полагањето започна навреме во 10 часот, а учениците ги добиваа тестовите во коверт во писмена форма. Околу 400 матуранти полагаа државна матура во 4-те средни училишта во Велес. До 19 јуни ќе се спроведе и полагањето на останатите предмети. Преелиминарните резултати од екстерните испити матурантите ќе ги добијат за 30 дена од завршувањето на последниот испит. Денес започна полагањето на државната матура во Средното економско училиште Јовче Тесличков од Велес. Се полагаше по наставниот предмет македонски јазик и литература. Беа опатени 75 ученици и самото полагање заврши во најдобар можен ред. Во гимназијата полагаат 180 ученици на мајчин македонски јазик и уште 9 ученика на албански јазик. Па во определените рокови се полага втор јазик и потоа избраните предмети. Повеќе од 60 ученици се пријавија да полагаат матурски испит по математика. Велес по 52 пат му се поклонува на големиот Рацин.
Денеска започнаа 52-те рациновни средби. Низа настани се предвидени во рамките на денешната програма на активности, но и во наредните денови. Манифестацијата започна утринава со отворањето на рациновиот ѕид, на кој ќе бидат испишани мотиви од делата и животот на Рацин. Со отварањето на рациновиот ѕид утринава започнаа 52-те рациновни средби. Овогодинешната манифестација нуди малку поразличен концепт со цел да ги привлече интересите на младата публика и воопшто обичните граѓани, за кои во суштина е наменета манифестацијата. Тие не смеат да се однесуваат само на книжевната фела, вели Зафирчев. Рациновиот ѕид ќе биде ликовен простор кој општина Велес го предвиде за најмладите ликовни таленти од градот. Идејата е практично на целиот овој ѕид, кој првично ќе отпочне да се реализира во овој дел, да се реализираат мотиви од животот и творештвото на Рацин. Ќе се работи во ликовна техника со фасадни бои, со цел да се направат цртежи кои ќе бидат отпорни на завод на времето и ќе траат долго. Целиот ѕид ќе биде исцртан со мотиви од Рациновиот живот и поезијата, а планирани се вакви проекти да бидат реализирани и на други делови од градот согласно урбанистичкиот план на општината. Започнале со мотиви од социјалната поезија на Рацин, односно од мотивот Ленка. Тоа се разбира во текот на годината ќе се разработува и ќе се надградува, ќе опфати и други теми од социјалната поезија на Рацин, а се разбира и теми од животот и творештвото на Рацин. Ѕидот на Рацин ќе се работи во текот на целата година. Програмските активности во склопот на рациновите средби продолжуваат вечерва. Отварањето на гранчарската работилница, отворање на споменикот на музата на Рацин, доделување награди од литературниот конкурс се само дел од предвидените вечерашни настани. Отворена е изложбата Гранчарски средби Велес 2015. Оваа изложба е во рамки на 52-то издание на манифестацијата Рацинови средби. Гранчарските производи се дело на мајстори од Велес, Куманово, Скопје, Радовиш, Струмица и Неготино. Секоја година се изработуваат по стотина гранчарски производи во овие работилници. Отворена е изложбата Грнчарски средби Велес 2015-та во рамки на 52-то издание на манифестацијата Рацинови средби во ликовниот салон. Грнчарските производи изложени на оваа изложба се вистинска уметност во просторот. Тие се дело на мајстори од Велес, Куманово, Скопје, Радовиш, Струмица и Неготино. Секоја година пред одржувањето на Рациновите средби, тие во куќата на Рацин творат. Ова е, значи, како што кажавме, осма година поред. Традиционално сите гранчари од цела Македонија ги собираме на едно место во нашиот град. Творат работата 2-3 дена и потоа за во склоп со Рациновите средби организираме ова традиционална изложба. Токму преку грнчарскиот занает допираат на еден начин до суштината на Рацин. Секоја година се изработуваат по стотина грнчарски производи на овие работилници. Традиционалните вредности представуваат непресушен извор, непресушна ризница, преку која го истакнуваме нашето минато, културните придобивки, моќта на нашиот идентитет. Нема повеќе откажување на туристичките аранжмани за сезонава во Македонија. Туристичкиот пазар полека се стабилизира, а бројот на резервации постепено се зголемува. Според директорот на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, Кристијан Джамбазовски, резултатите од првиот квартал годинава се позитивни. Бројот на странските туристи во периодот јануари-март 2015 во однос на истиот период лани е зголемен за 14%, а евиден Тиране и раст на бројот на ноќевања на 9,6%. Официјално стартуваше авиолинијата Охрид-Лондон-Охрид. Пристигнаа првите 133 англиски туристи. ТАФ Македонија го прослави првиот лет на визер од Лондон на Охридскиот аеродром со традиционална церемонија за добре дојде. Станува збор за авиолинија субвенционирана од Општина Охрид и Владата на Република Македонија преку ефтини авионски билети да се привлечат туристи од Велика Британија.
Со традиционална церемонија за добре дојде, воден мост околу воздухопловот, девојки облечени во народни носи, закуска со погача и сол за патниците на аеродромот Свети Апостол Павле, беа пречекани првите 133 англиски туристи кои ќе престојуваат на Охридското крајбрежје. Ние доаѓаме од Лондон, бидејќи слушнавме дека Охрид е прекрасен град и бевме љубопитни и сакавме да го истражиме градот и Македонија. Имаме пријатели кои беа тука и ни кажаа дека било прекрасно и многу убаво, добра храна, па решивме самите да дојдеме и да се увериме. Зоран Крстевски, директорот на ТАФ Македонија, посочи дека редовната линија за Лондон ќе значи проширување на охридската и македонската туристичка понуда пред големиот британски пазар, но и добра можност за бизнис заедницата. Тоа ќе биде добро и за бизнис заедницата, особено кој ќе се изгради слободната економска зона веднаш тука до аеродромот и ќе потикне и бизнис релации помеѓу Македонија и Велика Британија. Добре дојде на првите патници од Лондон им посака и градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, кој нагласи дека локалната власт со субвенционирањето на оваа линија настојува да привлече што поголем број туристи од Велика Британија. Започнуваме една нова ера и во развојот на туризмот во Охрид и во и на целото Охридско крајбрежје и секако нова можност за развој на локалната економија во Охрид. Согласно договорот со Визер, предвидено е на дестинацијата Лондон седмично да лета два авиони до средината на септември, при што се очекува на Охридскиот аеродром оваа сезона да пристигнат околу 2500 патници. Очекуваме дека оваа линија ќе го стимулира туризмот со привлекување повеќе патници во регионот, но уверени сме и дека граѓаните на Охрид ќе ја искористат можноста да го посетат Лондон. Оваа нова рута е една од двете ново најавени авиолинии до Охридскиот аеродром ова лето. Втората е Охрид Базел, која ќе биде воведена од 1 јули, исто така од страна на Визер. Технолошко-техничкиот факултет од Велес при Универзитетот Свети Климент Охридски освои прво место на универзитетската лига во футсал 2015 година. Овие игри се традиционални, а се одржуваат со цел дружење меѓу студентите, промоција на спортот и здравиот начин на живење. Во конкуренција од 12 екипи, тимот на Технолошко-техничкиот факултет од Велес успеа да го освои првото место на универзитетската лига во футсал 2015 година. Овие игри се традиционални, а се одржуваат со цел дружење меѓу студентите, промоција на спортот и здравиот начин на живење. Вчера се одржаа финалните надпревари, каде што екипата на Технолошко-технички факултет Велес го освои првото место. Само да напоменам дека и предходната година на универзитетската лига, значи во 2014 година, беше освоено исто така првото место и предходно самите почетоци и отворањето на овој факултет и првото учество на лигата во 2010 година беше освоено трето место. Трудот се исплати, а целта е исполнета. Напорните тренинзи и вежби придонесоа за горда победа на студентите и нивниот тренер. Конкуренцијата беше добра. Солина, можам да кажам слободно. Надпреварувачи имаме по 12 во една екипа. Иако беа надпреварите тешки за одигрување, имавме проблеми со превозот, така да се организиравме на наш начин собствен, во собствена режија. На сите надпревари одговоривме соодветно и со максимално учество, со максимално ангажирање на сите фудбалери, дојдовме до овие посакувани резултати. Во финалето победивме 4-2 со Информатичкиот факултет во Битола со резултатот 4-2. Првото полувреме беше малку потесно со 2-1, па после зголемивме и крајниот резултат беше 4-2. Особено голема гордост е освоеното прво место во спорт, бидејќи Технолошко-техничкиот факултет има насока за нутриционизам, промоција за здравата исхрана и здравиот начин на живот. Овој и останатите пехари ќе ги краси витрините во факултетот. Секако дека е гордост, јас како декан и сите останати вработени колеги, во целост ги поддржуваме самите студенти, бидејќи самиот пехар всушност представува продолжение на минатогодишниот минатогодишното прво место. Универзитетските игри традиционално ги организира Универзитетот Свети Климент Охридски во соработка со студентскиот парламент. Во знак на благодарност, дел од учесниците добија спортски подароци со желби ваквите успеси да бидат се побројни.
Следуваат вестите од Македонија. Избрани се петте најдобри програмери. Македонија е идеална за мототуризам. Почина Благоја Спирковски Џумерко. Најдобрите програмери ќе ја представуваат Македонија на меѓународните информатички и програмерски надпревари во рамки на проектот на Агенцијата за млади и спорт и Финки. Избрани се петорица најдобри програмери кои како награда добија вредносни ваучери, парични награди што ќе може да ги искористат за купување на техничка опрема, која ќе им помогне во професионалната надградба. Програмерите ќе добијат и стипендии за бесплатни студии на Финки. Целта на Агенцијата за млади и спорт е да ги поттикне и охрабри младите луѓе да го искористат својот талент, да го развиваат и усовршуваат, но и да ги стимулира да го продолжат своето образование во иста насока. Македонија е идеална за мототуризмот. Ова го пишува магазинот Мотоциклизмо од Италија, кој неодамна го прослави својот 100-ти роден ден. Директорот на магазинот заедно со 12 моторџии се во Македонија. Љубителите на мотоциклизмот ќе се сретнат со представници на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Македонија е земја со препознатлив туристички идентитет, а има и идеален амбиент за разни мототури. Токму тоа смета првиот човек на магазинот Мотоциклизмо, ја прави нашата земја погодна за мототуризам. Благоја Спирковски Џумерко, славниот македонски актер, почина на возраст од 69 години. По долго боледување, великанот на македонската театарска сцена замина во историјата и зад себе остави богато наследство. Најпознат по улогата на Итер Пео во Солунски патрдии, тој беше член на Народниот театар во Прилепот 1966 година, се до неговото пензионирање. Имаше огромен придонес во македонската култура, со бројните остварени улоги во македонските играни филмови, Тетовирање, Викенд на мртовци, Како убив светец, ТВ сериите Бумбари, Погрешно време и Наше мало. Носител на наградата за животно дело Војдан Чернодрински од 2011 година. А од вестите од светот, над 300 спасувачи и пожарникари учествуваат во гаснењето на пожарот во Киев. 14 нови заболени од епидемијата МЕРС. Над 300 спасувачи, 45 единици специјална техника и еден противпожарен воз учествуваат во гаснењето на пожарот, што во понеделникот избувна во магазин за гориво во близина на Киев, соопшти денеска Украинската државна служба за воредни ситуации. Според соопштението на службата, местото на пожарот е затворено за пристап од 430 војници на Националната гарда, со цел да се гарантира безбедноста на населението. Во пожарот во базата на украинската компанија БРСМ Нафта загинаа 4 лица, еден се води за исчезнат, а други 13 лица се повредени. Обвинителството формира случај за покренување на кривично дело за пожарот. Министерството за здравство на Јужна Кореја соопшти за 14 нови случаи на заболени со вирусот МЕРС, со што бројот на заразени достигна 122 лица. Меѓу заболените има и бремена жена која се заразила во ургентен центар во Сеул, а е поврзана со други заболени случаи. Родителите на бремената жена исто така претходно покажале позитивни резултати на овој вирус. Состојбата на жената за сега е стабилна. Ширењето на МЕРС предизвикува страф меѓу јужнокорејците, а председателка Парк Геунхе ја одложи посетата на САД. Здравствените власти се критикувани за недостиг на транспарентност и за тоа дека не успеваат да ја контролираат заразата. Заедничката мисија на Јужна Кореја и Светската здравствена организација вчера порачаа училиштата во земјата повторно да бидат отворени, бидејќи е мала веројатноста таму да се шири вирусот, додека училишните совети повикуваат училиштата да останат затворени. Јужна Кореја е втора земја во светот по бројот на потврдени случаи на заболени од овој вирус, веднаш по Саудиска Арабија, каде од 2012 година се регистрирани над 1000 лица. МЕРС зафати вкупно 23 држави, меѓу кои Јордан, Катар, Тунис, Велика Британија, Германија, Италија и Франција. Официјално се потврдени 1271 случај на заразени луѓе, а починати се најмалку 448 лица. Против вирусот засега нема вакцина или лек.
ГРК Борец одржа пресконференција во пресрет на барашнат преварот за влез во ракометната Суперлига против екипата на Текстилец, кој ќе се одигра во понеделник. Вечерва со почеток во 21 часот и 15 минути, македонската фудбалска репрезентација до 21 година на гости го започнува квалификацискиот циклус против селекцијата на Исланд. На Европското првенство во кајак на диви води кој изминатиот викенд се возеше во Бања Лука на реката Врбас, велешанецот Любомир Спасиќ во категоријата К1 на првото возење завзеде 31-та позиција, додека на второто беше 27-ми од вкупно 35 учесници. На учеството во категоријата Класик со должина од 5 км, Спасиќ беше 32-ми од вкупно 37 учесници. На вчерашниот надпревар кој се одвива во Бихаќ, тој заврши како 7-ми во класичен стил, а веќе денес на истата стаза ќе вози во категоријата спринт. Предстојниот викенд Спасиќ ќе биде учесник на Европскиот куп, кој ќе се одржи исто така во Бихаќ на стазата Уна, каде ќе се вози во категориите класик и спринт. Во текот на овој месец, Спасиќ продолжува со своите меѓународни настапи кога ќе замине за целје на финалот од Европскиот куп, а кон крајот на јуни во Бовец, Словенија, ќе учествува на двата светски купови. Најважните надпреварувања за Спасиќ ќе се одвиваат во Австрија на светскиот куп за накрај да учествува на светското првенство во Виена. Ракометарите на градскиот ракометен клуб Борец оваа сезона одиграа одлични надпревари во првата лига, доаѓајќи сосема заслужено до втората позиција на табелата, која им обезбеди одигрување на бараш надпревар кој со евентуална победа ги води во долго посакуваната и очекувана ракометна Суперлига. На пресконференцијата која се одржа во просториите на клубот, разговаравме за целокупната сезона, играта, недостатоците и подготвеноста на играчите и тимот во пресрет на бараш надпреварот со екипата на Текстилец. Па сигурно целта наша пред почетокот на првенството на управата на клубот беше да дојдеме до ова второ место кое ќе ни обезбеди учество во бараш надпреварот. Тоа го постигнавме, значи задоволни сме од целта. Е, сега имаме уште еден чекор напред. Тоа е да излеземе како победници од бараш надпреварот. Што ќе случи во понеделник? Треба да почекаме да помине понеделник, 19:30 часот. Екипата на ракометниот клуб Текстилец од Штип оваа сезона играше во Суперлигата, завршувајќи како предпоследна, па веќе во понеделник на 15 јуни во спортскиот рекреативен центар Кале со почеток во 19 часот и 30 минути ќе го одиграат бараш надпреварот против Борец во надпревар кој обезбедува учество во ракометната Суперлига, во која настапуваат 10 клубови. Се надеваме дека нашите очекувања ќе бидат рамни на победа, дека ќе го дадеме својот максимум од во нашите можности и дека ќе го добиеме над преварот. Текстилец како екипа е се напреварува во повисок ранг од нас, но ние се надеваме дека сме пофизички спремни и дека го добиеме над преварот. Нормално дека секој има се подобри и подобри очекувања, така да сите се стремиме кон тоа и ќе гледаме значи да го дадеме последниот атом, значи за да победиме понеделник. Значи тоа ќе биде најпрво што треба да направиме да го оствариме, па потоа сите други работи кои што следат понатаму. Мотивираноста и желбата за настап во ракометното надпреварување од повисок ранг е на високо ниво меѓу играчите и стручниот кадар во клубот, па тренинзите и останатите подготовки за ракометарите се секојдневна рутина за овој бараш надпревар преку кој клубот ќе се врати на традицијата кога Велес важеше за ракометна средина од која проникнаа многубројни спортски имиња и титули. Ова е клуб со традиција од кој произлегле врвни ракометари наша држава. Не прави да носим одговорност за наш за единината на клубот. Во таа насока го кажа пред многу кажаното дека треба да бидеме сериозни, треба да го градиме клубот, треба да го поставиме на цврсти нозе. За овој важен надпревар кој ќе се одигра на неутрален терен во Скопје, за љубителите на ракометот во Велес и навивачите на Борец, ќе има организиран превоз во 17 часот и 45 минути кој поаѓа од трговскиот центар Вемол. Влезот на Кале е слободен.
По убедливата квалификацијска победа во групата 6 во Сен Гален против репрезентацијата на Швајцарија, машката ракометна селекција е чекор поблиску до Европското првенство 2016-та кое ќе се одржи во Полска. Репрезентацијата на гости во Швајцарија триумфираше со резултат 17-26, па резултатот во првиот дел од 8-15 беше доволен предзнак за подготвеността и решителноста со која истапија и одиграа на теренот избраниците на селекторот Ивица Обрван. Важноста на оваа победа е уште поголема поради повредите на капитенот Кирил Лазаров, кој беше најефикасен со 5 гола постигнати од пенал, па ракометарите одиграа одлично во одбраната во најважните моменти и налети на швајцарците. Сепак, потврда за добрата игра нашите репрезентативци ќе мора да ја потврдат на најзначајниот надпревар против селекцијата на Чешка кој се игра во спортскиот центар Борис Трајковски во недела со почеток во 17:45. На вчерашниот надпревар во Брно селекцијата на Франција триумфираше на Чешка со 34-24. Селекцијата на Франција е прва на табелата со 10 поени, Швајцарија последна без поени, а Македонија и Чешка со по 5 поени се на втората, односно третата позиција. Македонската фудбалска репрезентација до 21 година вечерва со почеток во 21:15 против селекцијата на Исланд во Рејкјавик ги започнува квалификациите за пласман на Европското првенство кој ќе се одржи во 2017 година. Новиот тренер Благоја Милевски е задоволен од подготвителниот период, последниве месеци па со силна верба во играчите е убеден дека селекцијата ќе дојде до позитивен резултат против Исланд, иако смета дека тие се силна репрезентација. Дополнителен мотив ќе биде доаѓањето на фудбалерот на Барселона Бет-Тимот Давид Бабунски, кој е убеден дека можеме да одиграме квалитетен надпревар на првиот меч од квалификациите. За силината на исландјаните зборува фактот дека за малку не се пласираа на европското одминатиот циклус на квалификации, па приодот во овој надпревар ќе биде далеку поразличен од оне на контролните против Словенија, Романија и Црнагора. На клупата ќе недостасуваат четворица стандардни првотимци, а во Рејкјавик нашите фудбалери ги пречека поранешниот репрезентативец Даниел Ивановски, кој во моментов игра на островот. Владко Темелков е прогласен за најдобар играч во ракометниот шампионат на Луксембург. Големите клубови ги започнаа меѓусебните купопродажби договори. Екипите како Барселона, Реал Мадрид и Ювентус и оваа година не чекаа премногу за да започнат со првите трансфер активности. Германскиот репрезентативец Сами Кедира е потврден за нов фудбалер на Ювентус, откако како слободен играч премина од Реал Мадрид во клубот на старата дама од Торино. Бразилскиот бек на Барселона Даниел Вес потпиша нов 2-годишен договор, па по доаѓањето на Алекс Видал каталонците значено се засилија на позицијата десен бек. По цели 16 години во Реал Мадрид, гласините околу заменувањето на голманот Икер Касилјас и понатаму се зголемуваат, па 34-годишниот играч и управата на Кралевите одлучиле да ја прекинат соработката, а неголемата можност за трансфер во следната сезона е тимот на Фенербахче кој е најблиску до договор со Шпанецот. Поранешниот македонски репрезентативец Владко Темелков е прогласен за најдобар играч на завршната гала вечер на Ракометната федерација на Луксембург од оваа лига за изминатата сезона 2014-2015 година. Изборот е направен од тренерите, новинарите и представниците на клубовите од оваа земја. Темелков признава дека оваа сезона ја одиграл во врвна форма благодарение на физичката подготвеност, без повреди и големото искуство од Бундеслигата. Благодарен е на почита која ја добива од соиграчите и целокупната лига, а особено му годи што е идол на многу деца, што го прави особено горд што представува вистински пример за младината од овој шампионат. Договорот на Темелков во Кајарјенг му истекува за една година, а оваа сезона го освоија купот и второто место во првенството со еден бод помалку од првопласираниот Дудлинген. Освен како играч, Темелков е и тренер на помладите категории.
Денес имавме променливо облачно време со сончеви периоди проследено со краткотрајни врнежи од дожд. Од утре синоптичарите најавуваат високи температури. Подрачјето на Македонија постепено ќе потпадне под влијание на топла воздушна маса од југ, која во наредниве денови ќе услови по високи дневни температури од вообичаениот просек за овој период од годината. Особено топло ќе биде во понеделник и вторник, кога на повеќе места температурата ќе надмине 34 степени. Во југоисточните делови можно е да достигне и до 38 целзиусови степени. УВ индексот за овој период ќе има висока вредност меѓу 8 и 9. Ова беше последната информација за денеска. Благодарам на вашето внимание. Имајте пријатна вечер.